بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد. Захвалноста му припаде само на Аллах Джелешану, затоа што само Аллах Джелешану е достоен да му се прави фала. Салавату селамот, мирот и спасот нека бидат на нашиот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, негова фамилија, негови сахаби и следбеници на суннетот до судниот ден. Се пренесува дека еден ден пегамбер алейхи салам почнал да се качуваат во худба. Во првиот басамак, во првиот степеник викнал амин. Во вториот степеник викнал амин. И во третиот степеник викнал амин. После ова го прашале сахаби: ја Расулуллах, на што превте амин? Што беше тоа амин? Рече пегамбер алейхи селам: ми дојде Џибрил алейхи селам кога се качи во првиот басамак и ми рече: кај кого ќе бидеш спомнат, во чие присуство ќе бидеш спомнат, името твое ќе биде спомнато Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, и не донеси салават на тебе, нека биде понижен, нека биде пропаднат. И рече амин, му рече Џибрил алейхи селам на пегамбер алейхи селам. И рече амин. И рече ја аменту. Ја направив амин. Во вториот басамак ми рече: кој ќе дочекат месец Рамазан и ќе му заврши месец Рамазан, и тој не заслужи опрост од Аллах Джелешану, нека биде понишен и нека биде пропаднат. Рече амин. И рече пегамбер алейхи селам: ја реков амин. Во третиот басамак ми рече Џибрил алейхи селам: кај кого ќе доживеат еден или 20 од родителите старост и тој нема да заслужи џеннет поради ними, нека биде понижен и нека биде пропаднат. Рече амин. И пегамбер алейхи селам рече: ја реков амин. Месец Рамазан е при крај. Само уште неколку денови останаа од овој месец мубарак. Месец во кој се заслужуваат Аллаховиот магфирет, опрост. Месец во кој се ослободуваат луѓе што се за џехеннем. Се ослободуваат од џехеннем. Месец кога е најизразена Аллаховата милост. Во секоја една вечер ослободува многу робови од џехеннем. А во Лейлетул Кадар, во ноќта на Кадар, во овај месец ослободуваат колку за цел Рамазан што е ослободил Аллах Джелешану робови што се за џехеннем. Ова е тој месец, уште ни остана време од овај месец. Некогаш верникот се чувствува немојшен, се чувствува заробен, се чувствува потиштен, се чувствува тешки. Немој да направи дела. Немој да направи дела. Немој. Се чувствува тешки. Многу тешко се осетви. Немој да направи дела, се чувствува заробен. Ова заробвење е да, заробење. А што го зароби на верникот да се осетви вака? Неговите зуну, неговите гревови, неговото масија, неговото грешење спрема Аллах Джелешану го врзува на верникот да немој да прави добри дела, да се осетви тешк, да се осетви кеслан, да се осетви немарен, да се осетви ленлив. Тие се тие гревови што го врзват на верникот да немој да направи ниеден хајран, ниедно добро дело, да му изгледа теа дека многу тешко. Му изгледа дури понекогаш земјата и по нејзината ширина тесна. Како Аллах Джелешану кажи за еден пример.
тие тројца сахаби што не отидоа со пегамбер алейхи селам во битка на Тебук. Малик ибн Енес, еден од тие сахаби, велите Аллах џеле шану за нив. وعلى ثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. А за тие тројца што остана и не излегоа со пегамбер алейхи селам во овој поход, велите Аллах џеле шану, толку му се стишти на ними дуњава и покрај незината ширина му стана многу тесна. Нивните гради, нивната душа, нивниот нефс стана многу тесно. Му стана многу тесно. Му се собраа нивните гради и нивниот нефс. Му стана све тешко. 50 дена во ваква состојба седа овие сахаби за овој грев. Еден грев што ги потишти на нив. Што не може да биде после активни во ибадет овие 50 дена. Само еден грев. Остана е, не излегува со пегамбер алейхи селам. 50 дена дуња цела му стана тесна. Се осетвае како најголеми мунафици во Медина. Ова го направија ради делот дуња. Кааб ибн Малик пренесува, сам е кажува ова киса, велит останавме ради таа бавча, тие урми што ги имале да ги собере тоа нешто малку од дуња. Ради овај грев му стана цела дуња тесна. Кога после 50 дена, ова случка долга ли на крај, кога после 50 дена, што е битно за нас сега, после 50 дена кога дојде бушра, кога дојде радосна вест за овие тројца, за Кааб ибн Малик, кога дојде радосна вест за овие, дојде во џамија ке пегамбер алейхи селам да го слушни овој хабар од него директно. Кога пегамбер алейхи селам му кажа едни зборови на Кааб ибн Малик, Абшир би хајр. Абшир би хајри јаумин марра алейке мунду валедетке Те израдувам со ден кој е најрадосниот денот кога те родила твојата мајка. Аллах џеле шану ти го прима твоето теубе. Ова е најрадосниот ден за тебе, Кааб. Најрадосен. Порадосен од денот кога си се родил. Порадосен од денот кога си се женал. Порадосен од твојот роден ден. Порадосен од све што ти се случило добро во дуња е денот кога Аллах џеле шану ти го прима твоето теубе. Најрадосниот ден. За да изрази това нешто, значи до сега беше врзан Кааб ибн Малик, имаше тежина од овој грев. 50 дена никој не му даваше селам. Никој не зборуваше со него, пегамбер алейхи селам не зборуваше со него. Не можеше да прави ибадет како во други денови, себе што овој грев го врза на него, го кладе во затвор. Мореше, ја Расулуллах, биди ми шахид, биди ми сведок, дека цело моје богатство што го имам, со таа бавча, поради која остана, за да добијам малку од тие плодови, све ова фисебилилла за ова телба што ја добив. Све го давам ова, све ова го давам фисебилилла. Пегамбер алейхи селам рече, зачувај нешто за тебе. Ова бавча, поради која вчера го направи овај грев, денеска стана за него ич невредна, ич. Вчера тој направи грев само за неколку урми што ги собра од неа, не за цела не. Само неколку урми наводно беа во опасност ако излезеше во овој поход, дека ќе капнет и ќе згнијат. А денеска, после чистење од овај грев, после носење на ова телба, ова бавша за него стана никакво киме, никаква вредност не може. Рече цела фисебилилла и све што имам на Расулуллах. Пегамбер алейхи селам рече, зачувај нешто за тебе. Рече, ќе го зачувам мојот се, мојот дел од битка на Хајбер, од ганиме што ми остана, а све друго го давам фисебилилла Расулуллах. Вака верник. Вака треба да биде верник. Кога осети ваква врзаност ке него, нека знаете дека негови гревови се зголемеле. Нека знаете како го врзале гревовите, ако тој немој да прави дела. Немат ке него никакво дело. Немат хајр, немат садака, немат нафиле намаз, немат дуа, немат плачење, немат зикар, немат никакво дело, бе. Ова тежина која осетви да немој да ги направи тој дела е ова врзување од овие гревови. Ова тежина од овие гревови која ги стежнала многу, али сахаби знаеле да се вратат од ова нешто, знаеле да побарат опрост од Аллах џеле шану. Уш
уште почудна киса, почудна случка за ова нешто, Ебу Лубабе ибн Абдул Мунзир, рахимахуллах, ради Аллаху ан, овај сахаб, Ебу Лубабе. Пегамбер алейхиселам пред битка на Хајбер го испрати на Ебу Лубабе да види како ситуација во Хајбер. Тој разбра од келемот, од говорот на пегамбер алейхиселам дека пегамбер алейхиселам има во ниет да ги убиет на Хајбер. Да ги убиет. Отиде ке Хајбер. Кога дојде кај ними, ово имаше една алака, една веза со ове Хајбер. Старо пријателство, стара трговија, стар муабет. Кога дојде кај ними, му рекоа тие на него, што планира Мухаммед да прави со нас? Ој не смеше да го издаде на пегамбер алейхиселам. Не смеше да каже каков ниет, каков план има пегамбер алейхиселам. Тој не кажа со келам, реше за вас, демек, ќе ве убие пегамбер алейхиселам. Вели Ебу Лубабе ибн Абдул Мунзир, ради Аллаху ан, вели уште раката не има спуштено од моја гуша. Не има спуштено. Знаев дека направив греф, голем греф. Дека го издадов на пегамбер алейхиселам. Само што ја спуштив моја рака, замина во Медина. Дојде во џамија на пегамбер алейхиселам. Побара да го врзе за еден од стубовите на џамија. Рече, нема да излезам од овај стуб. Нема да се ослободам од овај ступ, се додека Аллах Желешану не ми прави тауба на мене, не ми опрости за овај греф што го направи, голем греф. Го издадов зборот на пегамбер алейхиселам. Еден ден, 2 дена, 3 дена. Кога слушна пегамбер алейхиселам за ова, му кажа, му рекоа Ебу Лубабе вака. Рече, ако би дојдел ке мене, ја ќе му опростев на него. Немаше да го барат тоа нешто. Али сега нека чекат Аллах Желешану да му опрости на него. 6 ден, 6 дена седеше врзан за ступ. Негова фамилија доаѓа да го одврза за јадење и за намаз само да прави. Цело време го помина во ступ. 6 дена. За да го опрости, за да му се опрости овај греф. Не можеше да живее со овај греф. Не можеше да живее. Го тиштеше овај греф. Го имаше во затвор врзано овај греф на него. Не можеше. Не му даваше да прави други ибадети како порано. Себе по овај греф. После 6 ден пренесви Умму Селеме, ради Аллаху анха, Уммул Муъминин, жена на пегамбер алейхиселам, во ова време по 6 ден од кога се врза Ебу Лубабе пред саба, пегамбер алейхиселам се насмевна, Умму Селеме, негова жена, рече, ја Расулуллах, зашто се смееш? Рече, дојде бушра, дојде радосна вест за Ебу Лубабе, Аллах Желешану направи опрос на него. Рече, дали да го обрадувам со ова? Да, отвори пенџера или врата што имаше, зашто беше близко џамија и куќе на пегамбер алейхиселам, и викна Ебу Лубабе, ебшир, радосна вест за тебе, Аллах Желешану ти опроста. Али Ебу Лубабе не се одврза во ступ. Дојде негова фамилија да те одврзиме, не. Се додека не дојде пегамбер алейхиселам да се уверам ја дека пегамбер алейхиселам директно го кажува тоа од негова уста, нема да излезам. Дојде пегамбер алейхиселам, го отпушти на Ебу Лубабе. Прво нешто што му рече, му се отврза овај греф. Се отврза овај затвор ке него, ова тежина што му го правеше овај греф, го исчисти Аллах Желешану со теуба. Прво нешто, ја Расулуллах, цело богатство само за ова теубе го давам. Таа куќа што имав, Карши, што бев комшија со Бену Курейза, со Хајбер, што бев комшија со ними, и таа фисебилилла и цело мое богатство. Само за ова теубе што ми дојде од Аллах Желешану. Рече пегамбер сам, нема потреба ја Ебу Лубабе толку. Доволно 1/3. 1/3 од негово богатство го даде. Немаше никаква вредност негово богатство во негови очи, после кога Аллах Желешану го исчисти на него. Иш, не вредеше ова, иш. Немаше никакво киме, а пред ова имаше киме. Овие се тие гревови што ни даве на нас да гледаме на дујна многу голема, многу вредно. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Вели Аллах Желешану, вие го сакате богатството со најсилно сакање. Со најсилно, најповеќе го сакате. Тухиббуна ал-мале хуббан џемма, со сето сакање, со најголемо сакање. Али кога дојде ова, кога човек ќе се исчисти тоа овие гревови, ке негови очи, негови дујна нема никакво киме, никаква вредност. Иш, нема никаква вредност. Жртвува све живо за овај дин, дава све живо за овај дин. Али ако има ова масија, ова грешење спрема Аллах Желешану, гревови кои го врзале на него му е све секој едно и најситно мало дело од динов да го направи голема тежина осети.
од тие гревови, од тој затвор во кој паднал во тие негови гревови. Маиз ради Аллаху ан. Ова е еден од сахаби што направи зина. Беше женат и направи зина. Дојде ке пегамбар алейхиссалам му рече: "Я Расулуллах, тахирни, ја Расулуллах, очисти ме мене." Пегамбар алейхиссалам пред се вели до ривајат, пред да изусти овој збор го виде од негов сурат, од негова фаца дека овој има право на некој голем крев. Рече: "Тахирни, ја Расулуллах." Пегамбар алейхиссалам не го прашуваше ништо, рече: "Ода и бара въпрос од Аллах желешан." Тахирни мана што значи очисти ме Расулуллах за зина, жена човек, каменување до смрт. Овој сахаб дојде сам, рече: "Ја Расулуллах, очисти ме." После и повторно дојде: "Ја Расулуллах, очисти ме." Бара въпрос од Аллах. Трет пат кога дојде, што направи Абу Лубабе? Направи зина, ја Расулуллах. Очисти ме од овај грев кој ме стежна, кој дујна станала многу тесна за него. Ги викна роднини негли, дали е здрав, рече пегамбар сам. Мака во шеријат, ова е здрав, добар е, мусулман, да не пие алкохол, да не греши нешто. Не реплети се вред, нема, не долго се умот вред, не пие алкохол, да не е пијане. И какво оправдание бараше пегамбар сам за него? После не му рече: "Да не ти се пристори тебе, Маиз, да не ти се пристори тебе, да не направи зина. Да не беше само ова, да не битна зина." До крај пегамбар алейхиссалам сакаше да му најде оправдание на него. Али овој сахаб до крај инсистираше да се очисти од овој грев. Вака бе сахаби, вака го имаја разбрано ова нешто. Зошто? Знаеа тие дека еден ден пегамбар алейхиссалам рекол: "Ма минкум мин ахадин", нема ни еден од вас, а да не застани директно со Аллах желешану без терџуман, без преведувач, ти и Аллах. Вели пегамбар сам продолжил хадисот, човекот ќе погледне на негова десна страна само неговите дела. Се вели во други ривајат, десна страна само добрите дела. Ќе погледне во лева страна само неговите дела. Ривајат, лоши дела што има. Ќе погледне напред, вели пред негово лице во пресред само оган. Джехеннем. Вели пегамбар сам. Плашете се од огнот, макар и за еден дел на урма, за пола урма. Плашете се од огнот. За вакво грешење. За пола урма да сгрешиш, плаши се од огнот. Плаши се од овој момент кога ќе застанеш пред Аллах желешан. Плаши се многу, јани. Мисли за ова нешто. Мисли на тој гревови како ќе имаш ти и Аллах желешану каков хесаб. Каков одговор има за твои гревови што си ги правил. Како ќе одговараш пред Аллах желешану. Абдулла ибн Месуд, проблемот ке нас денеска. Кажете, Абдулла ибн Месуд се пренесет во Бухари, ова негов келам. Ние вели ги гледавме гревовите. Управо вели Абдулла ибн Месуд. Верниците ги гледат гревовите ке ними како една голема планина, што секој еден момент може да падне врз ними, да ги уништи. Така ги гледале сахаби, односно така треба да ги гледат верниците гревовите. А мунафикун, вели ги гледат гревовите како една мува, застанала на негов нос, ја избаркал и толку. Така ги гледат гревовите. Нема никаква вредност кај него гревот. Нема никакво потиштење во негово срце гревот што го правите. Тоа више станало адет кај него. Нема никаква промена во негов иман ако направи грев да се врати одма со теобе кај Аллах. Зошто вели пегаме само други хадис? Правење на гревови во срцето на верникот со секој еден грев се стават една црна дамка. Една црна дамка, друга црна дамка, се додека не се направи тоа срце црно, како во други хадис дошло, и теа више не знае што е добро и што е лошо. И теа е како една чаша обратно завртена во хадис дошло, не прима ништо. Никаков совет, никаква насиха, ништо не примат како една чаша што е обратно завртена, ништо немој да примат. Немој да гледаш колкав е гревот. Голем, мал, голем грев, мал грев. Немој да гледаш колкав е гревот. Гледај спрема кого грешиш ти. Раббул алемин, Господар на сите светови, ти грешиш спрема него. Немој да гледаш мал или голем грев. Гледај ти према кого грешиш. Гледај ти грешиш према Господар на сите светови. Едно од тие одврзување за нас. Едно од тие шанси е овај месец Рамазан. Месец Рамазан и Шериф. Месец Мубарак. Е месец на макфирен, на опрос, како кажавме. Месец, како дошло, како кажа Леселев, на породување на еден човек. Преромба на еден човек. Преокрет, преосвртница на негов живот. Ова е тој месец.
Ова е тој месец кога ние треба да направиме преокрет во наши животи. Да видиме на пресметка со наши животи каде тече наш живот. Како наша книга со дела. Икра китабаке. Читај твојата книга, вели Аллах Джелешану, че вежи на секој ден во суден ден. И доволен сведок си ти сам, јани. Доволен сведок си ти да читај све направи. Ла тугадиру сагиратен вала кабиратен. Нема ти изоставено ништо, ни крупно, ни ситно во неа. Све е запишано. Доволен сведок си ти. Читај твоја книга. Што имаме ние багаж за ахирет. Сега момент, уште овие денови е добро да се преиспитаме. Добро е да се преродиме, да направиме преокрет, преосвртница во наш живот во овие последни денови, ако не сме направили во овие други денови. Да го искористиме овој месец. Месец кога се опростува. Месец кога човекот може да добие чист лист на негови дела. Све што си грешен да ти се направи пута, да ти се опрости. Си имал борс према некого, не знам колку 1000 евра и ти вели, халал, ти го опростам борчо, вајде, немаш ништо. Твојата тетрадка со борче е 0. Така во овој месец Аллах Джелешану преку уста на пегамбер алейхиссалам ни кажа во многу места или 3 хадиси кои ги пренесвите во Хурейре. Во Бухари сите 3 хадиси ги пренесвите во Хурейре. Број 1. Мен сама Рамадана иманен ва ихтисабен гуфира лаху ма тaqaddama min замби. Кој ќе пости месец Рамазан и Шериф, верувајќи и надевајќи се на Аллаховата награда, ќе му бидат простени минатите гревови. Ево ти нова шанса. Преродба нова, нов лист за твој дела. Нешто за што сахаби кажавме давале све. Цело богатство го давале само за ова. Те обидано напред Аллах Джелешану. Ево ти збор на пегамбер алейхиссалам, кој дошол од Аллах Джелешану преку негова уста. Опрос за сите гревови што се ги правеле, ево ти шанса. Пости го Рамазан тамам, верви во Аллах и надевај се на Аллаховата награда, сите гревови ти се опростени. Нова сафха имаш, ново место за пишење на гревови. Други. Мен каме Рамадана иманен ва ихтисабен гуфира лаху ма тaqaddama min замби. Кој ќе прави намаз, дошло мухадиси велат за таравија намаз, за ноќен намаз во месец Рамазан. Кој ќе прави со иман и верување во Аллах Джелешану, ќе му бидат опростени минатите гревови. Второ. Постиш, правиш ноќен намаз, или таравија или ноќен намаз, сите гревови порано ти се опростени. Втора шанса. Трета шанса. Мен каме лейлетул кадр иманен ва ихтисабен гуфира лаху ма тaqaddama min замби. Кој ќе дочека ноќта на кадр во ибадет, во намаз, во дуа, ноќта на кадр, ќе му бидат опростени минатите гревови. Верувајќи и надевајќи се на Аллахова награда, ќе му бидат опростени минатите гревови. Ево ти трета шанса. Нешто што го бараме секојдневно. Нешто што сахаби, овие што ги кажавме, некои од овие сахаби добиле од уста на пегамбер алейхиссалам дека Аллах му опрости, дошол курански ајет дека Аллах му опрости на ними. А за мене и за тебе немат, брат, дека Аллах Джелешану ни опрости. Овие се шанси некои што мораме да ги искористиме. Во текот на животот на еден човек. Ова е шанса овој месец Рамазан. Биле луѓе многу прошли од Рамазан, ама овој Рамазан не се со нас, се преселиле. Ова е шанса за мене и за тебе овие последни денови да го искористиме ова време за Аллах Джелешану да ни опрости на нас, да бидиме од овие. Да не бидиме од ојне кој Џибрил алейхиссалам му рече на пегамбер алейхиссалам прави амин, кој не заслужиле опрост од Аллах. Да не бидиме од ними, да бидиме од овие. Али во овие 3 хадиси имате еден шарт. Шарт. Иманен ва ихтисабен, за да заслужиш Аллаховиот опрост на твоите гревови поранешни, да вервиш во Аллах и да очекуваш награда од Аллах. Знак, брате мили мој, еден од знаците дека твојот пост, твоите ибадети во месец Рамазан се кабул, е знак тоа што следи после Рамазан. Тоа што следи после Рамазан. Ако ти се најдеш после Рамазан со иман, со дела, со ибадети како што си бил во Рамазан, ти веруваш и се надеваш на награда од Аллах Джелешану. Али ако го обожаваш на Аллах Джелешану само во месец Рамазан, во другите 11 месеци не го обожаваш на Аллах Джелешану, не му правиш ибадети ни приближно, а иш можеби како во месец Рамазан, тоа е знак дека твојот, еден од знаците дека твојот пост не е кабул. Не е кабул твојот пост.
Еден верник треба и во негов живот константно да има ибадети. Секојдневно, ноќен намаз кијамул лејл, да има секојдневно, витар намаз да има секој ден, 2 или 3 или 4, а во месец Рамазан садака да има секој ден, нафиле намаз да има секој ден, најмало еднош да погледне во Куран да чита некоја сафха. Најмало. Секој ден. Не да чекате 11 месеци дека овие само во овој месец се пред овие ибадати. Не, овие ибадати се пред во текот на цела година. Али во месец Рамазан имат изразено поголемо ибадетно овие ибадати ани. Тој ноќен намаз може би да биде некогаш тој кијамул лејл ноќен намаз или витар намаз може да биде еден рекат во текот на годината. Ама во месец Рамазан е 11 или повеќе. 11 рекат. Ама мораш да го имаш еден. Немој да чекаш само во Рамазан да дај садака. Немој да чекаш само во месец Рамазан да направиш духа намаз, да направиш дова ке Аллах, да направиш хатма на Куран. Не, секојдневно ова треба да биде ке еден верник. И ние го обожаваме на Аллах Желешану константно, без да имат прекинување во теа нешто. Човекот мој лесно да заслужи доброст од Аллах Желешану доколку сакат, доколку барат, доколку копнет по теа нешто. Рекол пегамбар алейхи салам во еден хадис, кој ќе зема прописно добро абдес и ќе кланат 2 рекат нафиле намаз, ќе му бидат простени минатите гревови. Колку малку е. Кој ќе земат абдес и ќе прави 2 рекат намаз, за тоа абдес, ќе му бидат простени минатите гревови. Ова го бараме ми, ова телбе го бараме. Зашто грешиме секојдневно спрема Аллах Желешану. Имаме големи гревови спрема Аллах Желешану. Овие ситни работи може да ни ги опросте тие, во наши очи ситни работи, може да ни ги опросте тие, да биде себе да ни се опросте тие минати гревови. Друго рекол пегамбар алейхи салам во еден хадис, кој ќе побарат искрено шехадет и умрит во негова постела, ќе биде напишено дојне шухадаја. Види, ние направи, искрено. Не направил многу. Умрел во негова постела, ќе видите дојне шухадаја, шехидија. Иншаллах Аллах Желешану да ни дај разбирање, да не направи дојне кој ќе се трудиме да правиме ибадет онака како Аллах Желешану барат од нас. Да видиме дојне кои еве последни моменти на овој месец Рамазан ќе ги поминиме онака како Аллах Желешану барат. Секоја една минута, секоја една стотинка е вредна во овие последни, специјално во овие последни 10 дена. Зошто сахаби, пегамбар сам, ибадетите во текот на целата година и во месец Рамазан му биле исти. Освен во овие 10 дена, зошто е барале ноќта на Кадар, е барале лејлетул Кадар и ги зголемвеле само ибадетите. Иначе во текот на цела година ибадетите им биле исти на сахаби на пегамбар сам. Затоа во овие последни моменти можеби вечеров или заутре вечер, овие 2 вечери уште останаа непарни, можеби лејлетул Кадар, за теа да зголемиме од ибадетите, рекла Аиша радијаллаху анха на пегамбар сам, ја Расулуллах, ако е дочекам, ја најдам која е ноќта на Кадар, што да правам во таа ноќ? Што да учам во таа ноќ? Рекол пегамбар алейхиссалам во таа вечер да учиш многу многу да бараш од Аллах Желешану, Аллахумма иннека афумун керимун тухиббул афа фаъфу анна. Ја Аллах, ти си опростуваш. Ти го сакаш опростувањето, па опрости ни на нас. Види, најголемото нешто. Пегамбар алейхиссалам што е научил на Аиша радијаллаху анха било ова. Ја Аллах, ти си онај кој опростува и го сакаш опростувањето, па опрости ни на нас. Најголемото нешто да ти опрости Аллах Желешану. Ова е месец тој кој Аллах Желешану многу опрости. За теа во последни моменти да бараме опрос за нашите гревови, за нашите минати гревови, за тие што ќе ги направиме во иднина и да бараме опрос за сите муслимани во целиот свет. Аллах Желешану да му се смилува, да ги упати на правиот пат и да ја поправи ситуацијата на сите муслимани. Субханак Аллахумма бихамдик, нешхаду ан ла илаха илля анта, настагфирук ва натубу илейк. بسم الله الرحمن الرحيم